Корона кризата ја доживувам како една голема, огромна лупа, низ која сега зголемено и многу видливо ги гледаме сите постојни нееднаквости, сите проблеми кои што постоеле во општеството, првенствено оние кои што се однесуваат на ранливите и маргинализираните категории, на оние кои што има се со социјален ризик, оние кои што се на црниот пазар на трудот, мигрантите, и се разбира како една огромна ранлива категорија жените. Кога сфативме дека таа светска пандемија не е само од здравствен аспект, го видовме и нели економскиот аспект, сфативме дека таа економска бездна исто така има женски лик. Меѓутоа, жените секогаш биле оние кои што се на помалку платените работни позиции, кои што се непријавени, кои што се на работни места без бенефити, во услужни или во други дејности кои беа први на ударот и кои што каде што ризиците беа најголеми и каде што конечно отпуштањето од работа беа најголеми. Затоа тоа платената работа жените многу повеќе процентуално ја изгубија во ова време на криза. Дополнителен проблем е и она што се нарекува неплатена женска работа. Тоа е нели фамозната втора смена која што ја знаеме од феминизмот. Значи, тие го превземаа на себе она што во меѓувреме го работеа градинките, училиштата, терапевтите, бебиситерките, сите помошни дејности кои што овозможуваа во едно семејство двајцата да бидат вработени. Во моментот кога требаше да се бира кој е оној кој ќе остане дома, секогаш оние поранливите, оние кои помалку заработуваат, оние кои се пофлексибилни, го превземаат тоа на себе. Ако на почетокот се тешевме со приказниот типот, ама еве и Шекспир за време на чумата ги напиша своите најдобри дела, сваќаме дека тој немал обврски ни околу домот, ни околу семејството, па ни материјални проблеми, и дека денешните жени многу се мали шансите дека ќе го напишат новиот крал Лир. Како што велеше, да споменаме Рут Бејдер Гинзбург, која не напушти неодамна, жените ќе станат еднакви во општеството тогаш кога мажите ќе превземат собствениот улог во растењето на следната генерација и истовремено кога тие ќе бидат еднакви на позициите на кои што се одлучува. Јасно е дека жените се тивките жртви на оваа пандемија и дека целата состојба ги враќа родовите битки неколку децении наназад. Со оглед на тоа што ова сепак ќе трае уште некое време, јас сакам да се надевам дека тоа ќе ни овозможи да гледаме како на целата ситуација како на можност да појдеме од почеток во некои осознавања, дека креатурите на политиките глобално, меѓутоа и кај нас, ќе сватат дека родовите прашања, родовата рамноправност, еднаквите можности не се маргинални прашања, дури и кога се соочуваме со криза од овој тип.